Од синоќа во фојето 2 на Центарот за култура Бели бугри се изложени делата од 35-та меѓународна ликовна колонија Свети Јоаким Осоговски 2021. Ликовните уметници на своите уметнички дела претставија мотиви од манастирот Свети Јоаким Осоговски кои беа работени во различни сликарски техники, претставени на платно. На изложбата се истакнати дваесетина дела слики од неколку скулптури, ситна пластика кои се создадени во тешки пандемски услови и строги протоколи, а нив ги твореа девет ликовни уметници и еден скулптор, од кои седум домашни автори и двајца од странство, еден од Украина и еден од Србија. Ова е трета презентација на делата по Крива Паланка и Штип, со што во овие услови колонијата на скромен начин го одбележува својот 35 годишен јубилеј, изјави Александра Димитрова, стручен соработник за визуелни уметности во Центарот за култура Бели мугри. Делата од 35-та меѓународна ликовна колонија Свети Јоаким Осоговски ќе бидат изложени во следните две седмици.